Како да е, денеска ја завршуваме серијата проповеди која нарековме постапките на Исус. Постапките на Исус. Зборувавме за многу работи до сега. Да се следи Исус или да се оди по неговите стапки, не значи да се отиде во Јерусалим или во Галилеја каде што тој одел, на тие локации да се има некаков аджилак и да кажеме одиме по стапките на Исус. Тоа значи да се слушнат или прочитат неговите зборови, да погледнеме на неговите планови и да го видиме примерот кој тој ни го оставил и во конечност да прифатиме надежта која тој ни ја оставил. Тоа значи да се оди по патките, постапките на Исус, со неговите патики, постапките на Исус. Понекогаш неговите зборови ќе звучат малку страни за нас, бидејќи културата во која живееме секогаш се менува и речи се никогаш автоматски не го следи Христос. Знаете, културата во која живееме никогаш автоматски, тоа default mode, не е да се следат стапките на Исус, едноставно не е. Default mode на културата е обично се оди спротивно од стапките на Исус. Слушност, која ќе погледнеш одблизу, кажано на библиски јазик, сите царства ќе се подигнат против Христовото царство. Христови повик никогаш нема да биде најлогичната опција која ти е дадена во животот. Секогаш ќе значи носење на некаков крст. Слушност, Христос тоа и ни го ветува. Кој сака да следи по мене, нека се одрече од себе си, нека го земе, крене својот крст и нека ме следи. И секогаш носи некакво очистување од оно што се насобрало врз нас по пат. Може би ќе се прашате зошто е тоа така. Може би на некој од вас за прв пат ќе му стане јасно зошто христијанските херои, знаете, како секоја друга група во светот, ние да кажем кога ќе пееме за Гоце Делчев, Питу Гули, Јане Сандански и така натаму, така и во христијанството има херои. Сите херои во христијанството, скоро сите, најголем дел од нив се маченици. А скоро сите биле ненасилни, биле пацифисти, кои само проповедале и зборувале, но сепак биле маченици. Од каде се собира тој гнев кон ненасилна група следбеници? Мора се запрашам, зошто е тоа така? Оваа серија почнавме со Христовиот повик до своите ученици да го следат во мисија со тоа што ги праќат двајца по двајца, обликувајќи ги како пастири. Ако читаме Марко 6 глава, ќе им вика, одите двајца по двајца, и вика, ќе земете еден стап, една наметка, сандали и тоа е. Ништо друго не ми треба. За се друго, Бог ќе се погрижи. И ако гледаме сликата во која тој ги облекува, тие се како пастири. И кажавме дека Исус на некој начин потекнува од Стариот Завет, таа конечна слика која Давид ја има, таа возвишена слика за Бог, дека Бог е мој пастир. Ништо нема да ми недостасува. Најважното во сето тоа што го зборувавме во првата проповед беше дека Исус ги праќа во мисија, но не им дава само упатства, туку тој им дава и власт. Власт да проповедаат и да исцелуваат. Моравме да научиме дека кога црквата се соочува со опозиција, кога црквата се соочува со противници и кога ти се соочува со противници, како што Христос се соочи со опозиција во својот роден крај, наместо обесхрабрување, повлекување и изолација, Исус одговори со уште повеќе мисија. Вчера додека Фани ми зборуваше за синокешната порака, патувавме синоќе, се враќавме од погреб, и ми кажуваше која ќе биде пораката за Глорија, и зборувавме, некако завршивме на Прво Петро, каде апостол Петар ги храбри верните кои ми поминуваат низ одредени потешкоти. Црквата од самиот старт се соочува со потешкоти. Петар ги храбри да бидат смели и храбри, знаејќи дека секое искушение и потешкотија, Бог ја користи секоја ситуација на ист начин на кој оној кој работи со злато го користи оганот, да го прочисти златото, да биде уште почисто. Нашата вера ќе поминува низ потешкоти и предизвици, тоа ни е гарантирано. Нашиот одговор е смелост и уште повеќе мисија. Не во форма на модерните инфлуенсери кои проповедаат позитив тинкинг филозофија, не на тој начин, туку целосно положување на надежта и довербата во Христос, знаејќи дека од Него приемаме власт, од Него приемаме сила, од Него приемаме се што е потребно за да се живее овој живот во кој сме повикани. Видовме понатаму како Марко прави споредба на двајцата водачи од неговото време.
Во неговото време двајцата познати водачи биле Ирод, царот на Израелците, и го имаме Исус, он е народниот водач. Ирод е он е официјалниот водач кој е наследни, е го наследил престолот, а Исус е народниот водач кој народот го следи. Видовме дека Ирод бил многу параноичен, ако ја погледаме историјата на неговата на неговото семејство, ќе видиме дека татко му на тој Ирод, Ирод Велики има убиено неколку негови синови, жена му, браќа, све онака подред фаќа рушум да убие све живо, само за да не го предизвикаат неговиот трон. И неговиот син го наследува, и ја наследува веројатно и параноијата, и тој човек прави забава за својот роден ден. Интересно е како Марко ги поставува тие две приказни една до друга. Забавата, за роденденот на Ирод и чудото со храненето на 5000 луѓе со 5 леба и 2 риби. Двете забави почнуваат многу различно. Забавата на Ирод почнува со изобилие. Сите великодостоинственици се таму. Сите почести на Ирод му се искажени, па керката на овариот Иродијада танцова за него. Тоа валјда изгледа било посебна чест, не знам. Забавата на Исус почнува многу различно. Почнува на пусто место, сите прегладнети, изморени. Исус бега од толпата за да се одморат, оди на другата страна, излегува од бродот и што да види? 5000 луѓе кои исто така се гладни, исто така изморени, утепани у појам, болни. Тоа е почетокот на забавата на Исус. Но тоа што се случува низ двете приказни, евангелистот Марко ни покажува кој е вистинскиот водач тука. Го имаме Ирод, кој е царот, официјалниот водач, чија кулминација на неговата забава, е смрт, одсекувањето на главата на Јован Крстител. Ирод, кој се сметаше многу моќен, не можеше да ја контролира ни својата роденденска забава. Тоа му се случи. Исус, од друга страна, кој почна на пусто место, во глад, во изнемоштеност, неговата забава завршува со изобилие, чудото на хранењето на 5000 луѓе, исцелување на многу болни, изобилие и радост. Од овој текст бевме предизвикани да размислиме во чие друштво нашето срце е приклонето. Знаете ли што? Нема некој големо наровучење од има уствари, но не е толку длаво колку што мислиме. Кога читам овие две приказни, посебно почетокот и на двете приказни, јас го анализирам моето срце. Каде попрво би бил јас? Каде сакам да се најдам? Дали се чувствувам удобно и прекрасно во забавата каде што Ирод, каде што е се отнено, се е средено, има изобилие, има онака убаво место е, главните фаци во градот се таму. Или сакам да се на забавата каде што е Исус? Без разлика на тоа што е пусто место, без разлика на тоа што има многу гужва, нема personal space, знаете, мислам, ние пак некако овде во Македонија имаме малце personal space, знаете, не ти доаѓаат сите у фаца. Ама ако отидете на некој место каде што, не знам, не дошло тој некој модернизам, personal space нема. Јас, кога одам во Африка, например, пошто имам брада и никој друг нема таму брада, обично имам едно 10, 15 до 20 деца кои се стално по мене и вака ме држат за брада. И вака се движа, нема personal space. Таму каде што е Исус, тоа му било прилика така, буткање. И баш и вчера, баш зборевме со Фани кога Исус, ова жената со крвотечење кога го допира за да се исцели. Исус ги прашува апостолите, некој ме допре. Они му се смеат, бегат, што збориш човече, мислам. Де каква гужда е тоа, сите допираат. Ама Исус збореше за нешто друго. Дека некој го допрел и се исцелил, тоа почувствувал како сила излезе од него. Со други зборови, околу Исус било така. Прашањето е, кон која забава е моето срце е приклонето? Каде се чувствувам јас добре дојден? Каде сака моето срце да престојува? Кај Исус, таму каде што е мирот, таму каде што е изобилието? Или важен ми е статусот? Важни ми се сите тие flashy things, како да кажам, тие сјајни работи кои се околу мене. Тоа што апостолите мора да го научат е дека радоста и мирот по кој човекот копне,
не може да се најдат на ниедно друго место, освен во присуството на Исус. И тоа го учеа додека тие пловеа со бродот на другата страна на морето и кога имаше бура. Исус, одејќи по водата, отиде кај нив и влезе во чамецот. Тогаш кога Исус влезе во чамецот кај нив, тогаш престана бурата. Кога си кај Исус? Кога си со Исус? Таму е мирот, таму е благосостојбата. Како што познатиот Свети Августин ќе каже за човечкото срце, вели вака. Тој му се обраќа на Бог и вели вака: си не создал за себе си и нашите срца немаат спокој си додека него најдат спокојот во тебе. Отприлика тоа таа приказна сака да го каже. И денес доаѓаме во уште една сцена од Марко, во Евангелието според Марко, која мене ми е многу интересна. Минато пат зборувавме за тоа да бидеме достојни за Евангелието. Ние сме повикани да бидеме достојни за Евангелието. Да не се лажеме само со некаква лажна понизност. Дека, абе, добре, знаеш, буткаме некако. Не. Ние сме повикани да бидеме достојни за Евангелието. Верам дека ова е еден од најважните текстови во Новиот Завет, кој ќе не поучи токму во таа насока да бидеме достојни за Евангелието. Ќе учитаме Марко, Евангелието според Марко, 9 глава, 33 до 37 стих. Јас ќе ве замолам да станете додека учитаме Божјот збор. Вели вака. Марко 9, 33 до 37. И дојде во Капернаум и кога беше дома, ги праша: што размислувавте меѓу себе патен? Тие молчеа, зашто патен се препира меѓу себе кој е поголем. Тој седна и ги повика 12-те, па им рече: кој сака да биде прв, нека биде последен од сите и слуга на сите. И тогаш зеде едно дете, го постави меѓу нив, го гушна и им рече: кој прима едно такво дете во моје име, мене ме прима. А кој ме прима мене, не ме прима мене, туку оној кој ме пратил. Амин. Може да седнете. Целта на апостолите во сите тие препирки што ги имаат таму меѓу нив, се караат, и не само тука, и на други места се караат, кој е од лево, кој од десно, не се така натаму. Целта беше кој ќе седи најблиску до Исус. То може да го видиме, како што кажеме, во следната глава, ова е 9 глава, во 10 глава, повторно иста тема се појавува. Кој е поблиску до Исус, кој е поважен, кој е поголем. Тие некако немаат направено пресметка што значи тоа. Но Јован и Јаков размислија убаво дека затоа што се Христови братучеди од страната на мајка му, сега да не фатам со овие македонските сплетки на родни Јован, пошто ги се изгубам таму, од страната на мајка му се први братучеди со Исус, тие помислија дека тие имат најмногу право да бидат од Христовата лева и десна страна. И тоа го праша: направи нешто за нас, сакам да бидеме од твоја лева и десна страна. Да се биде близко до Исус, тоа беше целта. Во ова аргументирање тие не разбраа некои важни работи кои Исус постојано го поучуваше и преку зборови, но и преку дела. Што значи да се биде дел од Христовата заедница? Што значи да се биде во заедништото Христово? Христос доаѓа да отпочне една нова заедница. Секогаш кога доаѓа некаква прилика да се разделат и да се поделат учениците, пошто секогаш има причина за тоа, да се караат, да се препираат, кој е поголем, кој е поважен и така, но стално имало, тоа не е нова работа кај нас тука во црква. И во црква сега, кој ќе биде на сцена, кој ќе биде тоа, кој ќе биде ова, на ова. Никој не ги да служи, секој сака да води, тоа е тоа. Секогаш кога има прилика кај учениците да се поделат некако, Исус ги соединува во заедница. Таа заедница тој ја нарекува коинонија. Тој е грчкиот збор коинонија. Врвот на таа заедница овде на земјата, литургиски, е причеста која ние имаме овде. Бидејќи тој во тој момент не е само заедница помеѓу верните, туку преку тој сакрамент присутен е и тој самиот како што ни ветел. Пред кратко да поминеме низ овој текст, да видиме што овој текст ни зборува, јас сакам да кажам неколку работи за заедницата, за животот во заедница. Животот во заедница е реалност која не може да ја заобиколиме. Сакали ли не, ние влијаеме едни на други.
Денес ние мислиме дека ние сме толку индивидуализирамо индивидуално општество, што сме толку отсечени еден од друг, што јас можам да правам што сакам и да бидам кој сакам, и тоа апсолутно никако не влие на другиот до мене, затоа што ние сме такво општество, индивидуално општество. Моите одлуки влијаат само на мене и тие одлуки се само мои. Се слушна ли таа филозофија? Отприлика тоа е духот на денешницата. Може би се фалиме дека сме достигнале некаков врв на тоа индивидуалистичко општество. Секој е за себе. И секој одговара само за себе. И секој посебно може да прави што сака. И во ред. До одредена мера, тоа како општество сме го постигнале, навистина. Некако функционираме на тој начин. Но мислам дека тоа што не сме во состојба да го забележиме, или барем не сакаме да си го признаеме, тоа е дека нашиот најголем копнеш да бидеме индивидуалци во одредена седмица, да бидеме индивидуалци, а тоа е да бидеме индивидуалци и сами, но во одредена заедница. Може би не сакаме тоа да го признаеме, но тоа е вистина. Заедницата не можеме да ја заобиколиме. Без разлика на тоа што зборуваме, нашите срца копнеат по некаква заедница. И тоа сакале или не сакале да го признаеме, тоа многу гласно излегува од нас. Например, една од најважните модерни појави се појавата на социјалните медиуми. Самиот збор ти кажа зашто станува збор тука. Социјални медиуми. Тоа е создавање социјални заедници, социјални кругови во кои ние сите сакаме да припаѓаме. Сакам да бидам дел од таа заедница, не сакам да бидам дел од таа заедница. Овие ми се поблиски до срцето, до мојата филозофија, овие не ми се. Социјалните медиуми го откриваат токму тој феномен. Сакам јас да бидам засебен, индивидуален, сам, но во контекст на одредена заедница. Јас сум свој уникатен и независен од никој и сакам цел свет тоа да го знае и да го види. Зборувајќи со програмерите, има доста програмери или луѓе што работат на компјутер тука, разбирам дека ништо не разбирам од тоа што го работат, ми кажуваат некој јазик, како програмираат и што прават, мене тоа ме е птен страно, но исто така разбирам дека ним им е важна IT заедницата. Имат една цела заедница во која те припаѓаат. Имат социјални медиуми кои се само нивни, као тоа е заедница за програмерите и така натаму. Ми се чини дека самата природа на работата што ја имаат да работат сами, празнината што ја остава таа работа ја пополнуваат со co-working места. Се слушнале за co-working места, нели? Па има дури и co-living места, co-living environments. Co-working environments and co-living environments. Интересно дека работата те изолира сам да си работиш, ти своја работа време и така натаму, но тоа секако создава празнина која мораш да ја пополниш, затоа одеш на co-working space. Одиш на одредени места каде што сами, но заеднички работите сами. Едноставно, не можеш да заобиколиш контекстот на заедницата. Еве, јас пред некој време бе воеден во кросфит заедницата. Ја не знам дека има една кросфит заедница. Одиш таму, гледаш луѓе кои се познаваат меѓу себе. И си се знаат. Тоа е многу интересно. Пред некој време, пред 2-3 години, ме поканија да бидам капелан во мото. Заедницата на моторџи. Искрен да бидам. До тој момент јас не ги забележував моторџиите низ градот. Не знаев, мислам, не знам дека луѓе возат мотори. Но заедницата на моторџи е друг феномен. И кога влегов во таа заедница, сваќам дека си имаат своји правила, кодекс на однесување, имаат своји забави, своји настани, своја мрежа на делување. Една огромна заедница за која не знаем дека и постои околу мене. Но луѓето припаѓаат во одредена заедница. Нашата екстремна позиција на индивидуалност создава празнина која пополнуваме на најразлични начини и на најразлични места, бидејќи ние сме битија кои сме создадени да живееме во заедница, без разлика на тоа колку гордо ќе се изјасниме дека можеме сами и дека доволни сме си сами на себе. Но да не одиме и далеко. Погледнете само во личниот живот, колку животот во заедница е важен и колку може би влијаја на вас и вашиот развој
до сега, па и до крајот на животот. Голем дел од нашите повреди и искуства кои го обликуваат нашиот светоглед, се случиле кога сме биле деца. Без разлика дали сме имале позитивни или негативни искуства како деца, тие искуства не обликувале за цел живот. Самиот природен тек на животот бара од нас суштински да зависиме од заедницата и таа заедница да влијае на нас и да не обликува нас. Едноставно, ние сме битија создадени за заедница. Решението, ако имаме негативни искуства со заедницата, решението не е уништување на концептот на заедница и изолација, туку создавање на вистинска заедница. Ние не сме во состојба да го избегнеме ни концептот на заедница, тоа е дел од нашата суштина и природа. Некои од првите зборови кои Господ ги изговара при создавањето се толку моќни што не можеме да се спротиставиме против нив. Не може да кажеме што сакаме. Ама Господ кажал: "Полодете се и множете се." Точка. И тоа не прекинува. Тоа е една заповед која Господ ја дава и таа продолжува понатаму. Плодете се и множете се. Или завладајте со земјата. Владајте со земјата. Управувајте со земјата. На човекот Господ му кажа: "Управувајте со земјата." И знаете ли што? Видете само на кој начин човекот знае да завладае со земјата. Ние моментално сме во една зграда во која има еден куп станови, изградени, колку спрата е оваа зграда, човекот успеал пронашол начин како да ја изгради таа зграда, да се организира, да го завладее просторот, да направи паркинзи за коли, да направи концепт за како да живее. Завладете со земјата. Но има уште некои зборови кои Господ ги кажал, кои се многу силни. Кога Господ го создава Адам, Бог вели: "Не е добро за човекот да биде сам." Не е добро. И Господ му создава заедница. Воопшто не е прашање дали ние сме социјални битија кои живеат во контекст на заедница. Прашањето е во каква заедница ние всушност можеме да процветаме индивидуално како битија најдобро. На кој начин ние заседно, во кој контекст на заедница ние заседно ќе процветаме како битија? Тоа е прашањето. Христос се дава вовед во еден нов вид заедница. Историски гледано, целата драма која се одвива во Стариот Завет може да се сумира со во Божјата намера да подигне народ за своето име. Од самиот почеток, Бог го повикува Авраам, Бог го повикува Израел и тој создава не само свет народ за колку да се фали, еве, ние сме избраниот народ, туку поентата со тој народ е преку тој народ Бог да го досегне целиот свет. Апсолутно целиот свет. За сите, кога Бог го повикува Авраам, вика: "Ти ќе бидеш благослов за што? За кој? За сите народи. Ти ќе бидеш благослов за сите народи." Тоест, Бог создава заедница која ќе го носи неговото име. Тоа што е интересно е дека во контекстот на таа заедница и во светогледот и во време во кое гревовите се носе и плаќа заеднички, да кажеме, ако пример, ако јас направам некоја бедја во старо време, во Стариот Завет, и не само во контекстот на Израел, туку за секое племе тоа станува збор, за секој народ во тој контекст, ако јас направам некоја лоша бедја во контекстот на мојот народ, не плаќам само јас, не сум убиен само јас, туку целото моје семејство. Тој отприлика така размислува предмодерниот свет. Плаќаме семејно, сите се убиени. Во овој контекст гледаме како Бог воведува една важна особина која ние сметаме дека дошла со модернизмот. Во Еремија 31:29-30 вели вака: "И тогаш нема да велат веќе," и Бог цитира една стара поговорка: "Татковците јадеа кисело грозје, а забите на децата нивни им фаќаат скумина." Што значи тоа? Тоа значи дека во тогашно време народите верувале дека гревовите или тоа што треба да го платат за своите грешки е генерацијски. И така треба да се плаќа. Но Бог вели, ќе доаѓа време кога тоа нема да биде така. Секој, но секој умира поред своето собствено беззаконие, кој ќе јаде кисело грозје, не му забите ќе му фаќаат скумина. Бог не е една заедница во која ќе биде заедница од индивидуалци, кој својата воља ќе ја прилагодат или ќе ја соединат со Божјата воља. Во еден таков контекст, заедница со еден таков контекст, ќе биде заедница каде што индивидуално луѓето ќе цветаат.
Во контекст на заедница сепак Бог гледа посебно на сите и посебно им суди на сите. Тоа беше многу револуционерна излива за тоа време. Големите Божи луѓе открили на големата радост токму во контекстот на Божјата заедница. Кога ги читаме пророците, кога ги читаме оние кои пишувале Библијата, најрадосниот на климаксот на радоста во нивниот живот е моментот кога тие одат во Божјиот храм, заедно со Божјата заедница. Дури имаме дел од псалмите кои се нарекуваат поклонничките псалми, песни кои израелците ги пееле додека оделе на поклонение во храмот. Тоа се последните неколку псалми кои може да ги прочитаме. Мислам дека се 14 на број. Луѓето ги пеат тие песни. Еве што Давид пишува во врска со Божјиот храм. Псалм 27, 1 до 5 вели вака: Господ е моја светлина и моја спасение, од кого да се плашам. Господ е крепост на мојот живот, од кого ќе стравувам. Кога се приближаат до мене злобни противници и непријатели за да го изедат телото мое, се сопнаа и паднаа. И полк да се крене против мене, нема да се исплаши срцето мое. Дури и цела војска да се дигне против мене, и тогаш ќе бидам полн со доверба. Само заедно го молам Господа, само тоа го сакам. Да останам во домот Господов, преку сите денови на животот мој, да ја гледам Господовата убавина и да се поучам во неговиот свет храм. Зашто во злочест ден, тој би ме сокрил во својата скинија, скинија значи шатор, во својот шатор, во своето место каде што тој престојува, би ме сокрил под покривот на своето живеалиште, би ме искачил на карпа. Бог ќе ме заштити. Царот Давид, имајќи ја својата раскошна палата, за сигурност и безбедност имаше својата војска, па и лична гарда, сепак неголемото задоволство и најсигурното место за него е во домот Господов, со Божјата заедница. Храмот е место каде ти си во еден совршен однос со Бог и со неговата седница на земјата. Давид ни открива дека во контекстот на Божјото светилиште, каде се собира Божјот народ, може да се види Божјата убавина. И е место на мир, и е место на кое можеш да бидеш исполнет со доверба. Новозаветно, Божјото прибивалиште е црквата. Новозаветно, не дала се бајле. Каде да сме ние? Тоа не е едно место некаде во светот. Туку каде се двајца и тројца во Христово име, таму е и он, таму е и Божјот храм. Новозаветно, не дала се бајле. Е Божјот храм. Ова е Божјот храм овде. Дали гледаме Божјата убавина секоја недела са бајле кој ќе дојдеме тука? Дали недела са бајле го гледаме како прибежиште, како огромна радост да бидеме дел од Божјата заедница? Дали недела са бајле е место каде што ние црпиме доверба за нашиот живот, сигурност дека Господ не чува, дека Господ е со нас? Дали не да се бајле место каде што јас за жива глава нема да го пропуштам тоа? Како гледаме на не да се бајле? Како опција? Дали гледаме како терет? И тоа го поставував низова серија неколку пати. Дали Бог ни е сега како терет во животот? Како нешто кој ни иритира? Или како Давид? За едно го молам Господа и само тоа го сакам. Да останам во домот Господов преку сите денови на животот мој. Да ја гледам Господовата убавина и да се поучувам во неговиот свет храм. Новозаветно тоа е контекстот на црквата. Во Филипијаните апостол Павле ја замислува црквата на еден следен начин. Вели вака во Филипијаните 2:1-4. И така, ако во Христос има некаква утеха, ако има некаков потик од љубовта, ако има некакво заедништо со Духот, ако има некое милосрдие и сострадание, исполнете ја мојата радост. Бидете со една мисла, бидејќи имате една и иста љубов, и бидете еднодушни и едномислени. Не правете ништо од честолюбие или за празна слава, но од понизност сметајте се еден друг за погорен од себе си. Не грижете се секој само за себе, туку и за другите. Уве неколку стиха, апостол Павле открива скриената слава на црквата.
Но за да се искуси црквата во својата слава, први мора да припаѓаш на црквата. И да бидеш дел од црквата, да бидеш дел од тоа заедница. Постојано кажам колку е важна самоиницијативата во црква. Бидејќи тоа е едно од местата во овој свет каде ти сам одлучуваш да бидеш дел од нешто. Ти сам одлучуваш да бидеш дел од црква. Без при тоа да имаш некаква материјална корист или да биде контекст кој ќе биде исклучиво посветен на твојата самореализација и лична изградба. Всушност, црквата е контекст во кој си охрабрен да заборавиш на себе си. Тоа е малце обратен процес. Црквата е контекст каде ти само иницијативно одлучуваш да заборавиш на себе си, да не се бориш само за себе, да не се сметаш за најважен и да не го бараш своето. Црквата е еден таков контекст и знаете ли што? Се очекува тоа само иницијативно да го правиш. Нели ти прави некој притисок. Ти треба сам да одлучиш да се откажеш од себе си. Па кој би сакал да биде дел од еден таков контекст реално? Каква корист би имал јас од таквата заедница? Како тоа можеме да го разбереме и како да се поставиме во еден таков контекст? На кој начин индивидуално можеме да растеме во таа заедница? Која е крајната цел на таа заедница? Која е крајната цел на црквената заедница? И сега се враќаме на приказната помеѓу апостолите, Исус и малото дете. Еве и Христовите препораки, тоа како да го доживееме крајното исполнување на нашиот живот. Сакаме да исполниме крајната цел на нашиот живот. Прва работа е животот во заедница. Еден од важните принципи за личен растеж, според Исус, е првин да бидеш дел од заедница. Мораш да бидеш дел од заедница. Кога Христос ги повикува еден по еден, не ги повикува да бидат сами, туку ги повикува да бидат дел од неговата заедница. Еве, да кажеме, кога ќе направат некоја белја, Исус што направи? Него викна само Јован да каже: Јован, дој нешто да збориме, ја ти нешто, седни тука пред мене и така натаму. Тој ги повика 12-те. Тој во контекстот на заедницата ги повикува да живеат. Во Евреите 10 глава 24 и 25 вели вака: и да бидеме внимателни еден кон друг, за да се поттикнуваме кон љубов и добри дела, не изостанувајќи од собранијата. Знаете што е тоа? Да не ги пропуштаме неделите. Овие собери кои ги имаме како црква, како што некои имаат обичај. Туку да се поучуваме еден друг и тоа во толку повеќе доколку гледате дека се приближува судниот ден. Една од најголемите борби во твојот христијански живот ќе бидат илјадниците причини да не бидеш дел од црква. Верувате ми, има илјадници причини да не се бидеш дел од црква. Како прво, кога ќе влезеш во црква, прво нешто што ќе приметиш е дека сите се лицемери. Сите глумат. Тоа кажам од искуство. Одлично искуство. Влегуваш сакаш дека луѓето не се совршени како што се мислел дека биле совршени. Од страна си кажа, овие се живи свети кои чекорат на земјата, ама се подигнати едно 5 см од земјата, пошто лебдат. Толку се свети. Влегуваш во црквата, гледаш дека и тука се расправат луѓе. И тука има глупости. И тука едноставно. И тоа ти е една од причини да кажеш, знаеш што? Ја немам потреба од црква. Толку. Друга причина. Таму има грешни луѓе, нели? Честопати црквата е нефункционална. Системот не функционира. Затоа што сите треба само иницијативно да бидат волонтери. Никој овде не е платен да се исчисти црква, нели? Наставно системот понекогаш не функционира како што треба. И сикаш овде доаѓаш, малце неред, слайдовите не работат. Нешто музиката стално, нешто пишти и така си кажеш, зошто си ја правам таа тортура? Едноставно, не мора да дојде. Не мора да бидам дел од црква. Или бил си бил повреден во црква, и тоа е опција, и тоа е реална опција. Некој те повредил во црква. И тоа е дел, може да биде причина да не бидеш дел од црква. Други причини да не се биде дел од црква е, имам густ распоред сега. Животот ми е таков, имам густ распоред. Ми треба викендот за една или за друга работа. Стално викендот ми треба за нешто. Мора да имам викенд за нешто, затоа што ми треба. Ке дојдеш до еден куп оправдани причини да не бидеш дел од недела со бајле или дел од црквениот живот, дел од заедницата. Но тоа што мораме да го разбереме е дека најголемите Божи објави се случиле во контекст на заедница. Во изолација, обично ништо добро не се случува.
Изолацијата, како што велеше мој стар професор, изолацијата е бавна смрт. Изолирај се, па ќе видиш што се случува со твојот живот. Изолацијата е бавна смрт. Во изолација, во пустината, која беше изолиран во пустината, Исус беше искушуван. Но дури и таму, за Исус дојдоа ангелите да му служат. Така завршува тој текст. Да се биде и остане активен дел од Божјата заедница е важен предуслов за Божјата објава и за твојот личен раст. Втората препорака која Исус ја дава е да бидеш последен од сите и слуга на сите. Тоа е препораката која Исус ја дава. Не е многу популарна работа за денес, не е популарен совет, но тоа е советот кој Исус го има. Кој сака да биде најголем, треба да биде последен од сите и слуга на сите. Тоа звучи тотално спротивно од она што можеби го слушаме наоколу како дефиниција за исполнување на животот и како дел, како цел на животот. Можеби едно од малкуте небесни искуства кои сум ги почувствувал овде на земјата, биле во мојата мисија во Африка. Солзите од радост кои некогаш сум ги искусил, онака солзи кои се исполните со радост, кои некогаш сум ги искусил, биле токму во контексти кога јас се давам себе си за другите. И животот на другиот е подобар заради таа моја жртва. Дали сте почувствувале некогаш таква работа? Дали сте ја почувствувале радоста кога вашата жртва, вашата служба го подобрува нечиј живот? Дали сте ја почувствувале таа радост? Пасторалната служба, всушност е служба преку која јас служам на другите, на тој начин на кој чекарам со нив ни животот и преку мудроста Божја и преку заедничкиот живот градиме заедница во чиј контекст други поединци ќе можат да дојдат да го најдат Божјот мир и благосостојба. А јас и ти ќе имаме сила од Бог заедно да чекориме со тие луѓе да дојдат до тој мир со Бог, со себе и со заедницата. Можеби овде се попреклинени сите тие аспекти. Но секој мое патување во Африка, тоа ми го покажува на еден брутален начин. Одиме на места каде што нема удобност, нема удобност, знаете, стилот спиеш на кревет, као камен креветот. Перницата не е измиена, тоест се надеваш дека е окей. Комарци, бубачки има на сите можни страни, свашта има, не е чисто, нема удобност, не е сигурно. На некој место каде што одиме не е ни сигурно. Минатиот пат кога одавме со Филип, читавме за тој еден крај кај што ќе патуваме, пишуваше дека таму може да има залутани куршуми, паднати гранати и така натаму. Све може да се случи. И одиме на такви места. Од овде, во голем дел од тие мисии, посебно во мисијата на посвој дете, каде што жртвуваме наши финанси и им праќаме на тие деца таму, даваме и жртвуваме за деца кои можеме никогаш нема да ги видиме во животот, но секогаш кога ќе отидам таму да им служам и да им поклонам нешто, секогаш кога одам таму да ги испразнам сите мои ресурси, што ги имам и социјални, и финансиски, и од било кој друг аспект, се враќам назад поисполнет, поизграден и поблагословен. И тоа го менува концептот како го гледаме Божиот благослов и исполнување во нашиот живот. Само тогаш, кога стануваш благослов за другите, ти дозволуваш Божиот благослов да биде и во тебе. Ние не сме бунар да собираме вода, туку ние сме поток преку кој Божиот благослов тече. Не можеме да абсорбираме и да мислиме дека сме го исполнили животот. Можеме само да дозволиме да тече преку нас. Тоа најчесто е во контекст на служењето. И тогаш доаѓаме до главниот дел со кој ќе завршам. 36-тиот стих од ова поучување кој Исус го има на апостолите вели вака: и тогаш зеде едно дете, го постави меѓу нив, го гушна и им рече. И за мене не е ни важно што Исус рече. Знаете ли што? Знаете ли зошто? Затоа што тие се надпреваруваа кој да биде од Христовата лева и кој да биде од Христовата десна страна. Но целта никогаш не беше да биде некој од Христовата лево или десна страна. Целта секогаш беше да се биде во преградките на Исус. Тоа беше целта. Колку пати забораваме? Дека целта не е да се биде од Христовата лево или десна страна.
Туку целта е да бидем во преградките на Исус. Тоа е целта. Тоа го забораваме. Обично ќе заглавиме во контекстот на статусот, на што добивам јас, која е користа која имам од тоа, кој сум јас во овој, како ме гледаат луѓето. Ќе заглавиме во сите тие муабити. Забораваме за целта во која Господ Исус нас не повикува. Господ преку овој акт не мораше ништо да им каже. Ти требаше да научи дека целта е во неговите прегратки, како едно дете. Дете кое заборава се, дете кое после две минути кавга си игра како ништо не се случило, дете кое брзо ќе прости и дете кое верува на својот родител во се. Целта секогаш беше да бидеме во неговата преградка. Само тогаш кога ќе признаеме дека Исус ни е суштински потребен, тогаш ние доаѓаме во преградките на Исус. И само тогаш нашиот живот доаѓа до тој долго очекуван мир. Кои борби се случуваат во секој еден од нас лично? Кои прашања се појавуваат? Кои гордости ни го реметат мирот? Кои се тие некои суети кои се подигаат внатре во нас? Кои се тие некои непростени греови кои ни се постојано пред очи, поради кои не може да мрднеме напред? Кои се тие некои повреди од нашето минато кои не ги оставаме ние? Од кои сме научиле како треба и сега сите ќе ме дознаат кој сум јас? Кои се сите тие работи во нашот живот кои треба да ги оставиме и ги фрлиме на страна да потрчаме во преградките на Исус? Единствено тоа е важно. Единствено тоа е целта. Единствено тоа го носи Божиот мир. Единствено тоа го носи Божиот благослов во нашиот живот. Ја Господ ни помогне да размислиме каде се наоѓаме во нашиот живот и кои се тие места, затоа што е потребна неговата интервенција. Зашто Господ ни повикува една заедница, каже што брзо ќе простиме, брзо ќе заборавиме, самоиницијативно ќе се вклучиме во животот на другите, самоиницијативно ќе се вклучиме во службата, но тоа нема да го направиме и нема шанси да го направиме ако трчаме кон тоа, кон целта да бидеме од Христовата лева и десна страна. Тоа единствено ќе се случи ако трчаме во преградките на Исус. Каде што забораваме на апсолутно се и важен ни е само тој. Ајде станаме да се молиме. Татко, наш Небесен, ти благодариме за се што даваш. Исусе Христе, ти не повикуваш да потрчаме кон тебе, Господи Боже мој. Зашто Боже мој, нашата суета на тера да правиме кој знае какви сме работи, Господи. Боже мој, заради нашата суета ќе трчаме кон нешта кои ќе не носат само кон само повредување, кон празнина. Господи, во контекстот на Твојата заедница, каде Ти си присутен, Ти не повикуваш да потрчаме кон Тебе, во Твојата преградка, и да минеме дел од Тебе, Господи, во Твојата заедница. Исусе Христе, имаме потреба од Тебе секојдневно. Имаме потреба од Твоите зборови, имаме потреба од Твоето помазание, имаме потреба од Твојот благослов, Господи. И затоа те молиме, дојди, дојди сега овде помеѓу нас. Прослави се и објави се, Господи. Јаме потреба од Тебе. Се оставаме, татко мој, во Твоите раце. Благословение. Понатаму. Амин. Ке преминеме веднаш на причеста. Денес ние причест и се сеќаваме на големата жртва која Христос ја направи за секој еден од нас. Ке учитам текстот за причест, а тоа е во прво послание до Коринтијаните, 11 глава, 23 стих па надоле, кој вели вака: А јас го примив од Господ она што ви го предадов, а тоа е дека Господ Исус она ноќ, кога го предадоа, зеде леб, и откако заблагодари го прекрши и рече: земете и јадете, ово е телото мое кое се крши за вас, правете го ова за спомен мое. Ово е леб, го представува телото Христово кое беше прекршено за секој еден од нас. Христос ни остави совршен пример
Што значи да се биде благослов? Што значи да се биде, да се живее живот на благослов, моментот кога тој го даре својот живот за секој еден од нас, безпоштедно го прекрши свој, дозволи да биде прекршено неговото тело. Затоа сеќавам се благодариме на Господ за неговото тело. Татко мој небесен, те благодариме за тоа што твојот син Исус Христос дојде самоволно, се предаде да биде жртва за секој еден од нас. Фала ти се Христе што покажа совршен пример за тоа што значи да се оди по тој пат. Господи Боже мој, ти благодариме за таа незаменлива жртва, единствена жртва која е достојна за да ги прости нашите гревови. Господи, се молиме, биди со нас, благословени и нека овој леб биде наша вистинска храна во оваа заедница. По вечерата исто така, зеде и чаша, па рече, оваа чаша е новиот завет во мојата крв. Ова правете го, кога ќе пиете за мој спомен. Зашто секогаш кога ќе го јадете овој леб и кога ќе пиете оваа чаша, вие ќе објавувате смртта на Господ додека тој не дојде. Како цркуваме послушност додека Христос не дојде. Ја преку оваа причест се сеќаваме на новиот завет кој тој го склучи со секој еден од нас по вера. Преку оваа причест ние изјавуваме дека жртвата Христова е доволна за нашиот живот. Ова е нов завет кој тој го склучи со нас, да преку вера ние пристапиме верно и да го отвори патот до Таткото. Ќе се молиме за, ќе му благодариме на Христос за неговата крв. Исе Христе, ти благодариме за тоа што дозволи твојата крв да биде пролијана на крстот, Господи, како жртва за секој еден од нас. Боже мој, ова е крвта на новиот завет, каде што ти не повикуваш преку вера да земеме учество во твојата заедница, да бидеме благословени за твоето присуство и веруваме дека ти си сега овде со нас. Фала ти, Господи, за исполнувањето на твоето ветување секогаш. Секогаш во нашите животи. Амен. Амин. Затоа секогаш кога ќе јадете овој леб, кога ќе пиете оваа чаша, вие ќе објавувате смртта на Господ додека тој не дојде. Затоа оние што недостојно јадат овој леб и пијат чашата Господова, винуван ќе биде спрема телото и крвта на Господ. Но секој човек да се испита самиот себе и потоа да јаде од овој леб и да пие од оваа чаша. Зашто кој јаде и пие недостојно, тој го јаде и пие своето осудување, бидејќи не го разликува телото Господово. Ние сега ќе се молиме со молитвата Отче наш, ќе пристапиме кон причеста и сите кои сте водено крстени, пристапете кон причеста и земете учество. Ќе земете учество на тој начин што ќе земете од лебот, ќе го натопите во виното, на тој начин ќе пристапиме кон причеста. После причеста, тука ќе биде тимот за молитва, пристапете и ако имате потреба од молитва, ќе се молиме за вас и ќе веруваме дека Господ не слуша и дека Господ ги исполнува нашите молитви. Ќе се молиме со молитва да, Отче наш. Отче наш, кој си на небесата, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја, како на небото, така и на земјата. Лебот наш насушен, дај ни го и денес, и прости ни ги долговите наши, како што и ние ги проштеваме на нашите должници. И не поведувај ни во искушение, но избави ни од лукавиот, зашто Твоја и славата во сите векови. Амин.